Почитувани, одлуката на Комисијата за одбележување значајни настани, личности и празници при Советот на Општина Прилеп, награда за животно дело по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп, да му додели на владиката Петар е најблагоречено скандалозна. Не постои ниту една издржана причина, ниту еден аргумент кој оди во прилог на донесената одлука. Напротив, фактите го кажуваат спротивното. Имено, според Уставот, Македонија е секуларна држава, што значи дека постои јасна одвоеност меѓу државата и религијата. Од тој аспект, доделената награда на владиката Петар претставува преседан во долгогодишната историја на доделувањето на третоноемвриските награди. Истовремено, владиката Петар, односно Јован Каревски, како што гласи неговото крстено име, нити е роден во општина Прилеп, ниту било кога бил нејзин жител. Конечно, доделувањето третоноемвриска награда за животно дело на владиката Петар, наспроти плејадата докажани интелектуалци, професори, лекари, научни работници, уметници, спортисти и други истакнати прилепчани од разни професии, претставува девалвирање на граѓаните на општина Прилеп и обезвреднување на највисоката општинска награда. Почитувани сограѓани, намерата на владеачката ВМРО-ДПМНЕ да го партизира секој сегмент на нашето живеење, како канцер го разјадува македонското општество. Доделената награда на владиката Петар е дел од тоа сценарио. Од тие причини ги повикуваме претседателот на Комисијата за одбележување значајни настани, личности и празници Игор Николовски, претседателката на Советот на општина Прилеп Ирена Стеровска и градоначалникот Борче Јовчевски да отповикаат одлуката за доделување награда за животно дело на владиката Петар. Доколку тоа не го направат, советничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата нема да присуствуваат на свечената седница на Советот на општина Прилеп по повод денот на ослободувањето на градот, 3 ноември. Ви благодарам.